Него сакам овој проклет ден. Него сакам овој проклет ден во месецот кога треба да судам. Ова ми е најлошиот ден во месецот. Најлошиот! Смирете се, ваше височество. Смирете се. Не можам! Ке морате. Надвор ве чекаат луѓе. Чекаат да ги примите, да им пресудите. Правдина да им поделите. А за тоа треба да бидете смирени. Зошто има толку неправедни луѓе? Зошто јас треба да делам правдина? Јас да судам? Нека влезе некој да почнеме да завршиме побргу, да ми падне товар од плеќите. Веднаш ќе ги повикам. Ајде, влезете. Да ви ја слушнам маката. Кажувајте. Епа, чести ти, царе. Дојдов ли јас да се пожалам? Да, алам. Не, јас се еко. Полека, луѓе. Еден по еден. Е, така, де, така. Еве, јас се жалам. Јас се жалам и ке се жалам и ке плачам и довека ке плачам. Се додека не му пресудите на овој бездушник овде. Оти ми направи неправда. И уште ми ја прави. Измислува, чести ти царе, измислува. Чекај, а што сакаш да кажа со тоа та измислува? Лаже! Чуј! Ти молчи, ќе ти дојди и тебе редот да си кажеш. Зборувај, жена. Е, па вака пеша. На овој овде му побарав пари назаем. Си имав некоја голема мака и отидов да му барам пари назаем, ама... Тој не ми кажа оти ке ми барал фајде. Си мислев, ке ми даде пари како на свој човек. Епа, кај се видело, чести ти царе, да се дадат пари без фајде? Си реков да молчиш? Зборувај. И, епа, кога отидов да му ги вратам парите, тој ми вели, ото су морала да му дадам уште половина од тоа што ми го дал. Как е? Епа, не му давам. Оти немам. А па и да имам, зошто па да му дадам? А згора на тоа и на суд ме даде. Ете така, честити царе. Како пресуди судијата? Како пресуди судијата? Како може да пресуди кога се ујдурдисал со овој овде? Ми пресуди, оте су морала да дадам уште половина од даденото. Ете така беше. Добро, доста е. Вака, ти жено, оди си. Ти чорбачи, идниот месец на овој ден ќе дојдеш овде. Заедно со судијат. Ама, кај се видело, чести ти царе? Разбра. Ама, ја сакам да кажам чести... Излегувај. Ајде. Доста. Ајде, излегувајте. Ајде, добро. Се. Виде? Што? Виде ли шо најпред со таа твоја нечовештина? А? А бре се засрамивме пред царот. И зошто да се срамиме за вакви работи? Што? Ти ќе ми кажеш, бе. Ори, кај се давало така пари без фајде, а? И шо мислеше без фајде ќе ги земеш? Човеку, ти не ми кажа за фајдето, не ми кажа, така беше, нели? Абе, не ти кажа, ама ти треба толку акал во главата да имаш, за да знаеш што ти не се земат пари без фајде. Шо мислеше, мори, ти? А, како? А ти што мислеш? Ја најдов оваа будалова, па ќе ги земам парите, така? Тоа си мислеш? Ори, со тебе на крај, мори, мажот твој не може да излезе, јас ќе излезам. Абе, ти ли мене ќе ми кажуваш за мојот маж, бе, само ако те дојам? Видели советнику? Како овој свет е направил толку лоши луѓе, не знам. Не можеш ли сите да бидат добри, чесни и праведни? Многу ми е тешко кога ве гледам вака. Цару мој, како си ја мачите душата за работи кои не треба вас да ве засегаат. Се е така како што е и би ве советувал да го прифатите животот баш таков каков што е. Убаво го кажа ова советнику и во право си. Ама маката е во тоа што јас не можам така. Има ли таму надвор да чека уште некој? Нема да ми верувате, царо мој. Има само уште двајца. Луѓето како да трнале по правината.
Другите денови имаше многу луѓе кои се жале, а денеска само овие што отидоа и тие двајца што чекаат. Може би, тргнало наарно. Донеси ги тие што чека. Веднаш, старо мој. Да ти се многу години честити, царе. Знам, и двајцата сте прави, и двајцата не лажите. Така? Знам зашто сте тука. Знам зашто пуштив свој луѓе по царството да разберат како било и што било. Знам кој е прав, кој е крив. И јас знам, честити царе, дека тој ми ги има украдено парите. Ама јас знам дека овој човек бил во друг град кога тебе ти ги украле парите. Бил на друго место. Вистина. Јас бев кај него да побарам пари назаем. Ама другиот ден, кога му ги снемало парите, јас бев на друго место во друг град, честити царе. Слушај ти. Знаеш ли што е тоа добрина и правина? Што знаеш? Знаеш, на белото му велиш дека е црно и не се срамиш. Се срама. Ни пред себе не се срамиш, ни пред другите. Јас од првин мислев дека не е тој. Тој ми е пријател. Ама, сетне... Од тебе не сакам да слушнам ниту збор. Бака, нема да те ставам во затвор. Зашто таму ќе станеш уште полош. Но само уште еднаш ако се исправиш пред мене. Само уште еднаш ако направиш вакво нечесно дело, нема да се мислам ниту миг. Веднаш строго ќе те казнам. А сега одете си. И да му платиш денгуба на овој човек. Аман? Што аман? Ајде. Да ти се многу години честити, царе. Уште многу години вака праведно да ни судиш оти. Советнико, веќе долго време се мислам да направам нешто што не треба, ама ќе морам. Ќе го оставам престолот и ќе заминам во манастир. Ќе се затворам таму и ќе си ја спасам душата. Јас такво нешто никогаш не бев советувал, царо мој. Не оставајте ја црштината. Неправдите нема да престанат затоа што вие ќе си заминете. Знам, знам, советнику, знам дека нема да престанат, ама. Барем, ќе си ја спасам душата со тоа што нема да ги гледам. Црштината на кого ќе оставите? Народот ваш, на кого ќе му го оставите? Народот и царштината ќе ти ја оставам тебе. Никому освен тебе не му верувам. Сега вака, испрати гласници по царштината да разгласат демек царот е многу болен и дека ти ќе го водиш царството додека јас не оздравам. Да не имаш некоја ситна пара да ни дадеш за јадење? Денеска ништо не сме јадеме. Вчера имавме малку, ама денеска ништо. Ќе ви дадам, ќе ви дадам и тоа. Не некоја ситна паричка, туку многу ќе ви дадам. Вистина? Ќе ни даде пари, слушна баба? Што рече, синко, неарно слушам, не те разбрав. Што рече? Бабо, рече дека ќе ни даде пари, рече дека ќе ни даде многу пари. Да си жив, синко, да си жив и здрав. Зошто сте на овие маки со внуките, бабо? Нема ли каде да живеете? Кој да ве чува? Да немаме. Нема да ми е толкава маката, синко. Имаме. Имаме и куќа, имам син. Ама и мене и внуките не избрка од дома. Зошто?
Da znam barem zašto polesno ki mi beše. Ne znam. Ne znam. Zede jedna žena i pravi se što će mu kaže. Se ta što će mu kaže, to go pravi da dade gospod da se iskrivi taj toj. E, zemete gi parite. A ja se ve povaram koja će se vratam i vas i to što vi ispadilo od doma. Da dade gospod svekogaš da ima sadavanje. A koji si ti, sinko? Ti vi kažem koga će se vratam. Ako se vratam. Čedo Božje, pa nije takvite kako tebe gi sakame, luѓе то со добра мисла, добра душа, праведните луѓе. Ние во овој светол Божји храм се собравме не да избегаме од неправдите, туку чедо да им помогнеме на сиромашните, да го споделиме со нив болот, да ја споделиме нивната мака. Јас затоа решив на вакво место да дојдам очи игумени. Сакам да работам. Сакам да помагам. Сакам да има правдина на веков. Чедо, ако за тоа си дојден, тогаш добро си дојден. Сите сати работат, ниједен не е расипан, а сите одчукуваат во различно време. Утре јас ќе ги наместам, сите да покажуваат исто време и истовремено да одчукуваат. Ако се навиени како што треба, како што е ред и работат. Ете, така. Сега сите се наместени да покажуваат исто време и истовремено да очекуваат. Еве ги почна. Хајде сега да ве слушнам. Пак не очекуваат истовремено, а пред малку ги наместив. Ајде беше поминало некој саат повеќе, па да се размести, ајде де, ама јас пред малку ги наместив. Те слушам, синко, зарем самиот со себе си разговараш? Не, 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 очи игумене. Разговарам со часовниците. Гледам, синко. Ајде, дојди да седнеме овде. Ги слушав ноќеска како одчукуваат.
секој во различно време. Пред малку ги курдисав, ги навив. И пак не отчукуваат исто време, току некој порано, некој подоцна. Сега, Чедо, гледам во што ти е маката. Тебе, синко, нешто однатре ми те стега. Во умот нешто те стега, затоа што работите не се онака како што треба, како што ти сакаш. Ти сакаш сите сати да отчукуваат во исто време, така? Да. Па нели така треба, очигумен. Гледам јас дека со навивање и курдисување не бива работата, ама јас ќе ги однесам на мајстор. Да ги поправи, да смени нешто. Само да работат сите како што треба. Немој да си го губиш времето, Бадијала. Таков мајстор никаде нема да најдеш. Лелим ги гледаш луѓето. Луѓето од кој избега и дојде ти овдек. Дали си видел, кажи ми, двајце исти луѓе? По табијет и по лик. Не си видел, Чедо? Не си видел затоа што. Едни се полични, другите се погрди, трети се поумни, четвртите подобри. Значи, сите луѓе се различни, Чедо. Е, слушај ме сега. Еден ден, кога сите луѓе на Дунјава ќе станат исти, тогаш сите часовници во исто време ќе очекуваат. А тоа, Чедо, не бива. Така е, оче игумене. Така е, не бива. Требаше довде да дојдам, да ги курдисувам часовниците, да ми го кажеш ова што ми го кажа, за да ми се отворат очите. За да разберам што може, што не може. Епа сега јас морам да заминам, зашто јас сум... Знам кој си, Чедо Божје. Знам дека си нашиот честит и праведен цар. И подобро е за тебе да заминеш од овде, да се вратиш во царската палата и оттаму ќе можеш повеќе добрини да правиш на луѓето. Ние, како што гледаш, тука помагаме, но помагаме помалку. Но ти оттаму ќе можеш многу поправедно да им помагаш на луѓето. Затоа сега оди, облечи ја својата царска одежда и суди праведно како што судеше досега. Да ти бакнам рака, оче, па да се разделиме. Не, Чедо. Не. Јас тебе треба да ти се поклонам. Не, оче, игумене, не. Јас тебе рака ќе ти бакнам. Зашто ме поучи. Ме просветлив. Со здравје да ми одиш, Чедо. Господ од лошо да ми те чува. И баш така ви рече цару мој. Кога сите луѓе би били исти, тогаш и сите часовници ќе очукуваат во исто време. Умен човек е тој. Да. Знаеше што ме мачи, иако ништо не му кажав. Со тоа што ми го кажа, ми ги отвори очите. Колку и да се трудиме, не можеме сите луѓе да ги направиме праведни и добри. Ама можеме да се бориме за правдина. Така е. Надвор има луѓе што чекаат да ги примите. Прво, воведи го синот и жена му на она баба и внуката што ги оставија по патиштата да питаат. Прво, него, пушти го. Ако во него нема добрина и правдина, јас ќе му кажам каде да ја најде. Ќе го викнам.